Сезоната на отровен воздух во Македонија започна, а државата не мрда со малиот прст за справување со загаденоста. Чудо не може да очекуваме, велат екологистите. Тие алармираат властите да не се однесуваат како да го заборавиле овој проблем кој со години ги гуши граѓаните. Според нив, борбата со аерозагадувањето треба да трае во текот на целата година, а не само во зима. Но најтрагично е што ни во овој период никој ништо не презема. Не може да очекуваме дека некакви чуда ќе се случат, бидејќи ништо не сме направиле како држава, ниту институции, ниту ние како граѓани даваме некаков поголем влог во решавањето на овој проблем. Ние го констатираме секоја година и секогаш во истото време, иако периодот во кој што треба да се направат подготовките кои што се необходни за да се намалува загадувањето, се во периодот во кој што никој не зборува за тоа, односно во пролет и лето, тоа се подготовки за зимата, односно периодот во кој што има интензивно и загревање и сообраќај и да не зборуваме дека константно имаме палење на диви депони, дека и натаму немаме добар јавен транспорт. Значи, ништо не е мрднато, буквално. Екоактивистите, освен што се загрижени за игнорантскиот однос на надлежните на тема загадување, тие се незадоволни од мизерните финансии кои државата ги одвојува за оваа битка. Дополнително, во буџетот за следната 2024-та, според експертите, ќе има историски најмалку пари за ова прашање, кое влијае врз животот на сите граѓани во државава. Можам да кажам трагикомично, бидејќи таа до сега изнесуваше околу 0,6-0,7. Значи, не можеме да го преминеме ни прагот на 1% од буџетот, сега ќе биде уште пониска. Значи, тоа се пари кои што се наменети за различни институции, во различни проекти, за различни ангажмани, кои што треба да придонесат на намалување на загадувањето. Но тоа не може да се случи ако ние не одвоиме ресурси да на институциите им се стават пари на располагање, да може да работат. Ние немаме инспектори на терен, немаме со што да ги платиме, ние не можеме ни една лабораторија да исфинансираме самостојно во која што ќе се проверува што со каков квалитет е, од тоа каков мазут или каков газ и така натаму се користи. Изминативе години Македонија беше светски шампион по загаденост, а тоа го докажува извештајот на Европската агенција за животна средина за 2021 година, каде што нашата држава е на врвот по смртност од аерозагадување. За една година 5600 македонци биле жртви на загадениот воздух. Според експертите, овие фрапантни податоци се најсилниот аларм за итно да се преземат мерки.